Има интерес кај младите велешани за започнување на сопствен бизнис. Проектот за самовработување со кредитирање, кој веќе неколку години се спроведува, ги дава очекуваните резултати. Од подрачната единица на Агенцијата за вработување велат дека младите во Велес најчесто отвораат фризерски или козметички салони и угостителски објекти, а добар дел од нив во следните години го прошириле бизнисот. Има, доволно има, можеби над 50% најверојатно успеваат и остануваат. Оти одиме секоја година на контрола. И они се доволно, мислам, мотивирани и си вработуваат. Наредната година може да вработат, па за тој вработен уште 3000 евра да земат. Разноврсно е занимањето. Секој си има, најчесто секој сака да си отвори пицерија, сендвичара, фризерница и угостителство, па на крај крајва има и такси возачи. Значи, разновидно е. Не сите апликанти успеваат да ја реализираат сопствената идеја за отпочнување со работа за која ќе добијат финансиска поддршка со повратни или неповратни средства, најнапред потребно да изработат квалитетен и издржан бизнис план, за што добиваат и стручна помош. Младите кои сега се целна група во реализацијата на проектот „Одбиј работа на црно“, добиваат дополнителна едукација за тоа како да започнат сопствен бизнис. Има доволно интерес, така да има и доволно успешност. Денеска имаше средба со работодавачите што имаат отворено своји бизниси и со невработените кои што посакуваат пак да продолжат да работат. Податоците на Агенцијата за вработување покажуваат дека 13 велешани добиле кредит за самовработување во рамки на вториот циклус од проектот, а имаат намера да се занимаваат со земјоделство, сметководство или градежништво.